Покрај постојаната едукација, медиумско покривање, сите организирани кампањи со цел да се подигне свеста за семејно насилство, промена во институционалниот пристап, промена во законските мерки, сепак, за жал, семејно насилство се уште постои кај нас и секојдневно сме сведоци на жртви на семејното насилство. На таа тема разговараме денес со мојата гостинка Стојне Митева, психолог, гешталт терапевт. Паралелно со тоа е психолог, работи како психолог во Основно училиште Маршал Тито Муртино и психолог во Центар за згрижување на жртви семејно насилство во Струмица, веќе 6-та година, ако не се лажам. Стојне, добре дојде во мојот подкаст. Ви благодарам на поканата, добро ве најдов и само на почетокот би сугерирала дека семејното насилство не постои само во Македонија, постои во цел свет, за жал. Но кај нас некако има страшни бројки и не издвојува како земја која што високо котира во светски статистики, каде што семејното насилство се уште е проблем, семеен проблем. Да, уште на почетокот да кажам, се спремав малку за подкастот и јас. И имаше во едно интервју гостинка во еден друг подкаст, кажуваше дека за жал овде се третира како семејно насилство, семеен проблем, но семејното насилство не е семеен проблем, тоа е еден институционален проблем, проблем на ниво на цела држава за кој треба сите ние да работиме на тоа да се подигне свеста за семејното насилство. Кој е твојот став? Во каква состојба сме во моментот? Да, спомна дека тоа е на ниво на светско ниво проблем, но ајде ние да дискутираме во нашата држава. Каква е ситуацијата? Еве, јас ќе кажам некои податоци кои имам извадено нормално од интернетот, онлайн медиуми кои споделуваат податоци. Во 2023 имаме податоци дека се евидентирани 517 случаи на семејно насилство. Поголем број секако, процентуално поголемо се мажи кои малтретираат жени. Многу незначителен процент се жени кои се явуваат како насилници, а мажите се жртви на семејно насилство. Каква е сега ситуацијата? Така, ова се белите бројки што ги викаме ние, оние кои што се регистрирани во системот и се пријавени дали во центрите за социјална работа или пак во полициска станица, или пак некои да се охрабруваат директно во јавното обвинителство да поднесат пријавата. Но, за жал, во нашата држава постојат црни бројки. Црните бројки никаде не се евидентирани. Што тоа значи? Тоа значи дека многу е поголем бројот, реален е бројот на жени и девојки кои што се жртви на било каков вид на семејно насилство. Затоа што семејното насилство е еден проблем со голем диапазон на насилства. За среќа 2022 година се донесе нов закон за семејното насилство со кој што ги заштитува на некој начин жртвите, ги класифицира се насилствата и под кои се насилства можат да бидат кривично гонети насилниците. Семејното насилство не значи дека само жената треба да биде тепана. Физичко насилство? Не постои само физичко насилство. Да, генерално и овие бројки кои што ти ги спомна се генерално пријави за физичкото насилство. Тоа што веќе ние понашки кажано не се издржува веќе и тие се приморани да пријават или евентуално се во болница или во полиција. Но не се издржува ни едно семејно насилство. Било дали е физичко насилство, физичкото насилство е видливо. Значи, физичкото насилство секој може да го воочи, додека пак психичкото насилство, економското насилство, сексуалното насилство, демнењето, следењето, па дури ако сакате и осекатување на гениталиите, кое што е проблем во општеството, многу помалку се зборува. Кога ќе се спомне семејното насилство, прва асоциација која што имаме е физичко насилство и прва асоциација токму така. Раскрварено лице, повреди по телото и така натаму. Но морам да споменам дека семејното насилство не значи дека само жената треба да биде тепана, дека под закрила на законот за семејно насилство не значи дека само жената ако е тепана од својот сопруг
тогаш влегува во системот и тогаш кривичниот законник постапува по законот за семејно насилство. Не, под семејно насилство подразбира заштита на жртвата и кога е жртва од интимниот партнер, од брат, од сестра, од мајка, од татко, значи во еден потесен круг, нели, на некакви меѓучовечки односи, кога станува збор за една жртва и насилник, кога постои релацијата жртва-насилник, тогаш под закрила на семејното насилство влегува ако е жртва, без разлика дали психичко, физичко, економско и така натаму, и од било кој друг од овие кои што ги наброев. За жал, нашите институции потешко некако ги успеваат да ги откријат кои се симптомите на психичкото насилство, на економското насилство, на сексуалното насилство, без разлика што постои институција брак. Да. Тука ми се наметнуваат многу повеќе прашања, Стојна, но ајде од почеток сега прво да разјасниме. Мислам дека посебно жените не се свесни кога трпат психолошко насилство. И самата жена знае да каже да, ајде да не генерализираме само жената, но таков е партнерот, нели, сум се одлучила да живеам со него, ќе си трпам. Дали тоа е решение да се трпи такво едно насилство, а од друга страна, нели, таа е несреќна, незадоволна од животот, ги нема условите за живот, за една нормална личност да функционира. И сега овде би сакала да направиме една јасна дистинкција, да кажеме на јавноста што значи тоа психолошко насилство, што се може да биде психолошко насилство и дали постои начин тие да се заштитат, каде да се пријави тоа. Да, пак ќе кажам, е навистина проблем затоа што за вие како дел од институцијата која што ја застапувате, дали тоа станува збор за некако вид на советувалиште, ако сакате, каде што најчесто жртвите се смелуваат да побараат поддршка, дали се тоа центрите за социјална работа, полициска станица и така натаму. Психичкото насилство е навистина проблем за било кој професионалец без претходно посетени било какви обуки, да знае да ги препознава и да знае да ја класифицира жртвата дека е жртва на психичко насилство. Не дека жената го прифаќа насилникот, па таков е, сум си го избрала. Не постои такво нешто. Такво нешто ни зборува нашите баби, нашите мајки, нашите прабаби, од поколение на поколение се пренесува. Таков е, нели, па ти мораш тука да го трпиш него. Таков му е наравот. Омаживме, да. си одбран. Проблемот не е тоа. Проблемот е веќе вие имате проблем со психолошка структура на личност. Тој веќе со неговата структура наметнува на жената, не постои жена која што не е свесна дека е жртва. На почетокот, истата таа жена, нели, таков профил на жена како што опишавте, на почетокот е свесна дека нешто не е во ред, затоа што не е нормален таков партнерски однос, нели? Так, да. Не може да биде ако вие постојано ја наведнувате главата и се согласувате со секое негово негодување, со секое негово неприфаќање на неговиот став и така натаму, не значи дека вие не сте свесни на почетокот. Но на крајот, она кое што е карактеристично кај сите жртви на семејно насилство, дали е психичко, дали е физичко, дали е сексуално, апсолутно било каков вид на насилство, жртвата почнува да прифаќа дека е жртва. И тогаш, во тој момент, вика, јас сум крива, не требаше така да кажа, нели? Затоа јас го налутив него. Тоа е тој пресуден момент кога таа веќе живее со улогата на жртва. Тешко дека вие, нели, како надворешен фактор ќе дојдете и нејзе ќе убедите дека не е во ред таков однос, нели? Затоа што паралелно таа до тој момент нема поддршка ниту од мајка и, например, и ниту од сестри, нели? Да ја каже, не е ово во ред, нели? Таков е, нели? Дали тука самото воспитување патриархално се уште влада и кај нас и има придонес во тоа да, жената прифати дека на почетокот не е убаво, но потоа се некако ја прифаќа таа улога на жртва и, пак ќе кажам, трпи. Да, се менат генерациите, но постои еден друг проблем кој што се јавува во нашето општество. Кога жената би била економски стабилна и економски независна,
и би имала некакви поддршки, финансиски поддршки од државата, не верувам дека ќе се осуди да почне да живее со помислата дека таа е виновна за се. Таа е виновна за тоа што го изела ќотекот, за тоа што го изнервирала, не требало да му се развика, да му се спротивстави, да му не годува за неговиот став, дека не дошол на време и така натаму не ги завршил неговите обврски и задолженија како родител, како сопруг и така натаму. Тогаш, кога ќе биде економски стабилна и економски независна, тогаш нештата ќе се променат. Што вие можете да очекувате во едно општество каде што минималната плата ви е 20.000 денари, 22.000 денари? Така. Каква сигурност таа да бара за себе, затоа што знаеш како викаат старите, нели? Ти имаш веќе и приколки по тебе. Да, тоа сакам да кажем, по автоматизам и децата доаѓаат со мајката. Апсолутно, да. Ни една мајка затоа што не на крајот на остава краиштата таа нема да ги остави, ама и децата не ја оставаат нејзин. Колку и да се големи, кога се помали се зависни физички од неа. Кога се поголеми се свесни што се случува дома, нели? Но се немокни да се спротивстават, нели, на таткото. Има моменти кога и повозрасни деца знаат. Мислам, сме имали случаеви кога самите деца кажуваат: мамо, побарај помош или тргни се од татко ми, кога гледа дека постојано ја малтретира и ја тепа, а таа се уште нема пријавено. Стојне, кажи ми, спомнавме 6-та година поред Центарот за згрижување на жртви од семејно насилство. Каков профил на жени се ваши жртви? Сега, не е убаво, нели, да етикетираме никој, но кој се има храброст да дојде да се пријави таму? Дали се претежно жени, како што спомна, дека не се економски стабилни, немат каде да одат? Или се жени кои навистина собрале храброст и дошле до кај вас? Така, пред да одговорам на прашањето, морам да споменам една работа, дека 2020 година, стартот на 2020 година, кога почнавме да го работиме Шелтер центарот и договорот со општината, затоа што е единствен финансир на Шелтер центарот, мимо како блок дотација на Sky Plus, здруженијето кое што го раководи Шелтерот, има општина Струмица, остатокот е општествено одговорни компании и Струмичка епархија. Во договорот пишува дека ние ќе ги заштитуваме жените жртви на семејно насилство од општина Струмица и микрорегионот, што значи општините Василево, Босилово, Ново село, оние кои што најблиску гравитираат тука до општина Струмица. Но со текот на работењето се укажа потребата дека во Шелтер центарот ние нема како да не ја прифатиме жената која што ќе се јави од Гевгелија, која што ќе се јави од Ландово, од Штипот, буквално од цела Македонија, па и на крајот до најдалечните инстанции. Немаат Шелтер центар во другите градови воопшто? Во моментот во Македонија има само еден државен центар и има еден кризен центар кој што го работи организација на жени од Скопје. Шелтер центар како класичен шелтер центар кој што работи под законска регулатива 3+3+6, односно 3 месеци плюс 3 месеци плюс 6 месеци, со ревизии, нели, на стручните тимови до каде е состојбата на жртвата и колку е спремна да се врати повторно да живее самостојно, не постои во Македонија. Постојат кризни центри кои што ги раководат центрите за социјална работа во Македонија, но тие се кризни центри и таму жртвата може да остане само 24 или 72 часа, повеќе од тоа не може. Здружение Sky Plus пред година и пол, да речеме и 2 години, преку нашите веќе практични работи, се она кое што ние како процес го поминавме за работењето и отварањето на Шелтер центарот, ги обучивме и Здружение на граѓани и етика во Гостивар, кој што исто така отворија Шелтер центар. Тие работат неколку месеци и сум навистина срекна затоа што доаѓаат жени од од Западна Македонија и реално има потреба од Шелтер центар. Последно што слушнав е дека Гостивар планираат отварање или пак можеби отвориле, но верувајте не е никако доволно
за нашата територија, со нашиот проблем, со нашиот интензитет на проблем кој што се јавува во општеството. Тоа сакам да прашам, колку жртви се јавуваат, не можеме да кажеме на дневна основа, но еве на месечна основа, секогаш е различно. На годишно ниво во шелтер центарот во Струмица се згрижуваат некаде околу 30 на жени. Што тоа 30 на жени? Не 30 на жени, туку жени со деца. Значи 30 луѓе гравитираат на годишно ниво на шелтер центарот. Најмногу што не се задржуваат е 1 година, бидејќи постојат различни ситуации, различни состојби кај жртвите, различни се потребите за таа да излезе повторно во секојдневието, да може да продолжи да работи. Нашата цел не е само да ја земеме жената, да ја згрижиме жената, да ја нахраниме, да ја напоиме и тука да заврши целиот процес. Да, на таа жена и треба и психолошка помош. Апсолутно. Ја пристапуваме кон реинтегративен процес, ресоцијалитивен процес, со цел жената да биде психосоцијално закрепната, да и се врати самодовербата. Во меѓувреме заедно, конкретно зборувам само за Струмица, општествено одговорни компании кои што ни помагаат, се надевам како и досега, така и одсега, да излезат во пресрет на жените кои што немаат работа, немаат стална работа, планираат да останат на територија на општина Струмица, затоа што сме имали случаи кога жената доаѓа од друга општина, од Македонија. Так, да. Па поради околностите, безбедноста и така натаму, решила да остане во Струмица, сме и помогнале да најде работа, сме запишале деца на училиште, на градинка и така натаму, сме нашле стан за таа да почне да живее самостојно и да ја вратиме во еден нормален тек на животот. Пак ја прашам, да, тие се претежно жени кои не се економски стабилни. Така. Нели, пак ќе кажам, нема каде да одат. Но сведоци сме дека, пак ќе се вратам нова... Не само за економски настабилни. Значи, во шелтерот доаѓали економско стабилни жени. Но тука се соочуваат со еден друг проблем. Се соочуваат понекогаш со проблем дека што ќе е не за економската стабилност кога ја нема безбедност. Некогаш, понекогаш, не сите, случаеви заглавуваат некаде низ лабиринтот или на судските процеси, или низ центрите за социјална работа. Па тие мерки кои што се издаваат од основните судови во Македонија, не зборам само за Основен суд Струмица, затоа што ние работиме со сите судови, не излегуваат во рок од 24 сата или во рок од 72 сата. Мислиш на мерките да нема пристап мерките за безбедност. Да. Не секогаш излегуваат веднаш. Значи има период, да кажеме, еден месец жената мора да е стабилна, така? Мора да е безбедна. Таа и незините деца треба да бидат безбедни. Да, има семејство кое што ја поддржува. Сменото насилство е навистина тежок проблем. Не е само поддршката понекогаш од семејствата. Има случаи кога има високи ризици по безбедност. Ако вие вратите жената, има родители, да кажеме, или пак брат, или има собствен стан во кој што ќе може да живее без партнерот, без заедничкото живеалиште, тогаш пак ќе се соочите со проблем од безбедносен карактер. Како вие сите ние чинители, нели, во тој цел процес на заштита на жртвата, знаеме дека јадем не ја следи и пишува пораки и така натаму, и се заканува вербално и така натаму. Ќе оставите ли вие да биде кај мајка и татко и да понесете одговорност пак и за мајката и за таткото? Веќе ги загрозувате и нивната безбедност. Не само незините деца, туку веќе станува поширок спектарот. Да. Разбирам, тоа е сериозен проблем и мислам секоја чест на жените кои добиваат храброст да се пријават за такво едно насилство и да бидат згрижени од ваша страна. Но јас пак ќе кажам, сигурно сум дека има и многу жени кои се уште трпат насилство, не физичко, психичко, но не се пријавуваат што од срам, што од страв, нели? Пак ќе кажам, но генерално е од срам што ќе каже околината, како ќе гледа општеството на неа, или друга причина недоверба во самите институции. Што мислите, кој од овие фактори најмногу преовладува што не се пријавува семејното насилство? Видете, навистина е комплексен проблемот. Понекогаш жртвата нема самодоверба во самата себе. Колку таа ќе може да опстане сама
без да живее понатаму во тој зачаран круг на насилството. Прво треба да ја освестиме жртвата, дека таа е жртва на било каков вид на насилство. Стојане, постојат ли еве конкретно во Струмица, например јас ако осетам дека партнерот ме психички ме малтретира, постои ли центар или не знам како да кажам сега, психолог кај кој можам да одам, да се советувам и да видам до кај сум јас? Кој е крив, дали јас навистина сум жртва на едно насилство или не? Постои ли една таква институција тука во Струмица? Да не морам веднаш да се пријавам во центарот за згрижување, нели? Не, вие не можете да се пријавите во центарот за згрижување. Значи, кај нас постапката оди на не толку лесен начин. Значи, не се буват жените кај нас, ало, јас сакам мене да ме згрижите, затоа што јас сум тепана или сум жртва на било каков вид на насилство. Не. Значи, ние за да ја згрижиме жената во шелтер центарот, ние сме последната дупка на кавалот. Следната фаза, да. За жал. Значи, додека не, така е и така треба да биде, нели? Затоа што, замислете сега ви звони телефонот, ви се јава жена и вика, јас сум тепана, јас сум жртва на семејно насилство, јас сакам да ме сместите мене во шелтер. Така, може секоја едно да се јави, добро. Како ние ќе го да знаеме тоа? Од прва, нели? Постои процес кој што жената треба да го помине, ама жената треба да го помине. Еве ќе споменам, синоќ имав телефонско јавување од жена од друга општина во Македонија. Жената не знае каде да се пријави. Не знае што да направи, нели? Како тече целата постапка? Пријавувањето во Центарот за социјална работа и во СВР Струмица, во една од полициските станици во Македонија, е првото нешто кое што жената треба да го направи. Ако е веќе свесна дека има, дека е веќе жртва на семејно насилство. Центрите за социјална работа имаат тимови кои што работат. Ја следат низ целата постапка, ги разгледуваат случајот, го викаат насилникот, разговараат и ако тие како тим на луѓе констатираат дека жртвата има загрозена безбедност, оти шелтерот не е ај тепана била, ај јава мажот ти, ај па ние ќе си ја земеме у шелтерот сега. Не, тоа е еден цел комплексен процес за да жената дојде кај нас. Тие жени кои што се сместуваат во шелтер центарот се жртви кои што имаат и високи ризици по безбедноста, по здравјето и по животот. Како за неа, така и за незините деца. Значи шелтер центарот не е дом каде што секоја жена може, доколку почувствува дека има ако ние имаме само да кажеме насилство и ајде ќе психичко насилство, да, го решаваме, постои советувалиште за тоа, постои советувалиште во центрите за социјална работа, па се советуваат, па работат еден процес. Работат ли тие? Па тоа ми беше прашањето. Дали тоа воопшто функционира? Не знам. Мислам дека не сме доволно информирани ние како граѓани. Еве убаво го објаснивме овој процес како да се дојде до шелтер центрот. Јас претпоставувам дека многу од жените не го знаат тој процес. Да. Не ве обвинувам вас како центар за згрижување дека не сте доволно. Далеко од тоа, вие не луѓето се можете да бидете информираат. транспарентни, апсолутно не. Не, луѓето се информираат. Например, мојот телефонски број е на интернет. И буквално кога ќе откуцате нели на Google семејно насилство, ќе излезе и мојот телефонски број. Мојот телефонски број и за моите деца, и за моите родители, и за таква ти е цела професијата, Македонија. да. Не може да не ја информираш ти жената. Да викаш јави се утре. Не може. Понекогаш проблемот не може да чека до утре. Додека центрите за социјална работа, примерно, другите институции си имаат определено работно време. Не можете вие од центар за социјална работа да ги барате во 5 попладне. Апсолутно. Но во меѓувреме жртвата може да направи поголема последица. Така, за тоа се јавуваат или полициска станица, или се јавуваат кај нас, па ги упатуваме како ако е веќе ја слушате дека е во ризик, тогаш ја упатувате до полициска станица, ние сме се јавувале во полициска станица. Пак ќе кажам, семејното насилство е еден комплексен проблем и луѓето, за жал, во Македонија, најмалку стручните соработници кои што сакаат да работат надвор од институциите, не сакаат да работат со жртвите на семејно насилство, затоа што навистина е проблем да работите. Колку и вие да изигравате да сте професионалец, колку и вие професионално да работите,
понекогаш, нели, на крајот од денот сите сме луѓе, нели? Да. А најмногу кога ќе ти дојдат со деца и кога ќе видиш во нивните очи дека бара спас од вас и дека бара заштита од вас, понекогаш знаеме и законски регулативи да прекршиме и да не послушаме совет, нели, ниту од полициски службеници. Само да се згрижат само да се тргне, додека утре, нели, не отклучат центрите за социјална работа, не влезат и така. Да. Стојане, секоја чест за вас и за тимот кој работи во Центарот за згрижување. Знам дека не е лесно, не може секој да го работи тоа, во право си, и мислам и овде станува збор за вашата безбедност на крајот од се, нели? И тоа така да секоја чест за ваква една, би кажала, хумана работа е тоа. Но пак ќе се вратам на она насилство кое му претходи на тоа веќе крајно физичко насилство. Мислиш ли дека треба да се направи малце повеќе едукација и кај младите девојки, затоа што и тие не се свесни. Уште во самиот момент кога тие ќе влезат во врска, имаат партнер, имаат дечко, љубовник, и таму се случуваат некои насилства за кои девојчињата пред се, нели, не се свесни. И сметаш ли дека уште од најмала возраст треба да се почне со таа едукација? Што значи насилство? Па за да не доаѓаме до ситуација на крајот да, нели, до крајната фаза да се згрижуваат во шелтер центри, да се бранат од физичко насилство. Вака имам една теза која што многу често ја користам, дека секоја жена која што е жртва на семејно насилство е свесна дека е жртва. И кога почнавме... Кога разговараме така, Стојане, сега си јас се размислувам. Чекаш, јас сум жртва ли? Дали сум жртва или не сум жртва? Мислам, секоја жена би се запрашала, нели? Со сопругот знаеме да имаме несогласувања за многу работи. Да, и сега, каде е границата на дали сум јас под насилство или не? Не си, Мери, не си, ти си испитан пута. Да. За девојчињата ми е има едукација, да. Кога почнавме да работиме, не се свесни, да бидеме реални. Не се делиме. Дечкото ако ја удри еден шамар, таа знае да каже, ама јас бев крива. Тоа е веќе синдром на жртва. Ама на почетокот ние со еден друг проект работевме со основните училишта, и средните училишта. Средните веќе некако и да се срамуваат да кажат, а основците, исклучиво со 9-то одделение работевме, некако како доаѓаат новите генерации, така нештата се менуваат. На подобро? Да, затоа што перцепцијата кај средношколките беше една, а кај помалите, не знам, можеби структурата на децата беше таква, не знам, но мојот впечаток, ова не е заклучок, ова е впечаток, нели, од она кое што го видов во средните училишта и во основните училишта. Некако како да се посвесни помалите, за разлика од средношколките кои што веќе имаат некакви личности и структури оформено, за разлика од помалите кои што некако делуваат дека се посвесни, дека не смеат да дозволат такво нешто. Иако презентацијата, тоест работилницата со девојчињата не беше конкретно семејно насилство, затоа што како вие семејното насилство ќе го сведете на таква една возраст, за да им зборувате вие за... Но меѓутоа успеавме да го изменаџираме. Но односи со и да кажеме дека дечкото, што ако дечкото, викам, тебе те удри, ќе ме удри, ќе удри јас. Не, генералната слика беше таа. Зашо да ме удри? Јас нема да дозволам да ме удри. А средношколките некако како да, дури имаше и во едно од средните училишта во Струмица одговор дека на тој начин ја штити, нели, ја брани. Беше пример даден, нели, дали вие би дозволиле вашиот дечко, нели, да ви преговори, ако сте излезени некаде во некој бар, да ти каже, крени си ја дузата. Ти се гледа, деколтето ти е многу отворено, нели. Ке дозволите, или сите главите доле ги наведнаа. Викам, не, прво мислев дека се срамат, дека нема да ми одговори. Добро, викам, ете са, викам, нова фора фурате, викам, цигари пушите, нели. Ке дозволите да ти каже, изгаси од цигарот. Нема да пуши цигари. Дозволуваат? Ќутат.
А викам, се срамите ли? Не, чудат главите долу. Значи дека одобруваат, дека им се случува. Да, им се случува. Затоа што, нели, имам девојчиња дома. И слушам, нели, сепак се движат и тие меѓу кругови. Каде што постои такво нешто. И кажавме дека не е во ред, нели? Дека пушењето цигари, пушењето цигари, носењето на деколте, пак ќе кажам, се ако е во граници на некакви нормали. И не верувам дека ретко која на таа возраст ја преминуваат границата, нели? Дека пушењето цигари, носењето деколте е индивидуална одлука, нели? Јас пушам цигари затоа што јас сакам. Таа е моја одлука и само моја одлука и ќе пушам додека сметам дека треба да пушам цигари. Не затоа што партнерот или дечкото ми кажал ти сега нема да пушиш цигари. И ти покорно го изгасуваш цигарот. Во тој момент ти се препишуваш како жртва. Не ги правам ја жртва. Имаше една неславна изјава на еден од инспекторите тука од Струмица. Мене е навистина жал што вака споделам, но тоа е факт. Дека сите жени сме ги развеле во Струмица, не. Дека сите, ајде сега за еден шамар таму, шо туку ги мкнат жените, шо туку... Не. За пола шамар ќе ја мкнам. И за пола шамар ќе викам дека не сме да ја удри. За пола шамар, не за шамар. И од тоа не се срамам јас, нели? Треба тие да се срамат што го зборуваат тоа дека јас или мојот тим кој што работиме во згрижувањето на жртвите на семејно насилство сме ги развеле. Не, јас ја почитувам институцијата брак. За мене и за мојот сопруг бракот е нешто најсвето. Но додека се почитуваат и двајцата. Но дајте да ставиме граница, нели? Не може јас да почитувам брак и брачна заедница, нели? И семејство, а ти паралелно да ме тепаш мене, нели? Или па да си дојдам од работа и да ми викаш дај ми ја кратичката. Така? И јас да чекам 100 денари ти мене да... Не. Затоа што уште, нели, се провлекува тоа да чекам 100 денари. Таа како фраза низ годините се провлекува. Ама ја има, Стојне, имаме такви семејства. Факт е, да. Има семејства каде парите се помажат. И ние помажат. заедно со тимот, јас сум и тогаш го кажав и сега ќе го кажам. Дека ние се до моментот, додека не сватиме, дека никоја жена не заслужува таков третман. Вие не сте, не знам, живот, па и животните не ги третираат така. За вие да викате, вие ги разведовте жените. Овде мислам дека е многу битно, ајде зборуваме за девојчињата, сте направиле нели анкета и тестирање. Овде е битно и со машката популација да се разговара. Дека и тие треба да ги почитуваат девојките, сопругите, нели? И тоа е битен момент. Ние ги едуцираме девојките, дека не треба да трпат насилство, не треба да им се кажува. Во Скопје има една организација на граѓани кои што почна да работи токму на таа тема за спознавање на момчињата, нели, и на мажите. Ама ние некако како уште да сме заглавени со жените. Ние не можеме да ги освестиме жените прво, па после да работиме со мажите. Може би, не знам. Што е Стојне проблемот? Како паралела се уште или тоа пак ќе го кажам, тоа домашно воспитување дека мажот е глава на семејството, мажот треба да се почитува, треба да се трпи. Што е страф? Имаме се уште? Да. Се провлекува низ генерации. Пак ќе кажам, јас се надевам дека еве помладите генерации кои што доаѓаат веќе, дека стануваат свесни, дека секој има достоинство, нели, треба да го почитуваме како личност, треба да си ја знаеме границата, нели. Што ќе биде сега јас? Тоа е меѓучовечки односи, без разлика дали ние сме партнери или не сме партнери, нели. Да дојдем тука да ти испокажам се живо идеал, да станеме си отидам, нели? Јас сум помокина од тебе. Како тоа? Како силата се... Да, физички јас може би сум помокна од тебе, ама кој ми дава мене правото јас тебе да теб. Мислиш ти ќе ти докажам дека јас сум во право и дека ти мораш сега, ја тебе да натепав, ти мене сега да ми викаш црното е бело. Да. Не бива. Сметам дека со вакви отворени разговори, подкасти, емисии и да ги слушаат младите и ние родителите имаме клучна улога тука, пак ќе кажам кај децата, не само кај женските, туку и кај машките деца, да внесеме една култура, еден начин на живење, тоа и култура дека треба да се почитува партнерот.
Во секоја смисла, не само женското, и машкото треба да се почитува, се со цел да немаме такви случаи на семејно насилство во, тоа е на светско ниво проблем. Интересен податок ми е и што имаме демнење на социјалните мрежи. Да. Тоа се почесто и почесто се случува, пак ќе кажам, и кај младите, но има и кај возрастни жени се случува. Да. Има ли пријавување за тоа? Да, ама како и психичкото и економското насилство, сајбер насилството, многу малку се зборува за него. Да, на светски рамки се зборува, но во Македонија многу малку се зборува за сајбер насилството. Ова е моje мислење, нели? Она кое што гледам, нели, како невладен сектор, еве и сплет на околности, работам како училишен психолог, сметам дека недоволно се зборува за сајбер насилството. Децата ни се од 24 сата, 26 сата на телефон и тие се најголемите потенцијали, нели, за тој тип на насилство. Се случува сајбер насилството во Македонија, но некако уште повеќе, дури од физичкото насилство повеќе се крие, затоа што не се гледа, нели? Ние тоа што не го гледаме, го ставаме под тепих, како и се друго кое што не се гледа. Нели? Ние се срамиме комшијата да не разбере, ние се срамиме тетките да не те разберат, па чичковци да не те разберат, па што кажат комшиите, нели? Кјутеите, ние викаме кјутеите, бутни го таму под теписонот, ние нема да го решаваме проблемот. И ако вие го изнесете проблемот на површина, дали е во училиште, дали е, не знам, во семејството, некако и како менталниот склоп да не е тако. Веднаш не осудуваме, значи ние викаме, ајде, што толку терала си е? Што си терала това си најдел? Многу често знаеме да прочитаме, нели, за насилство врз жена, си го барала. Да. Мислам, со кое право некој може да се осуди такво право за тоа што сите имаме телефон у раце. Кој нас тука не контролира? Кој како ќе ме контролира? Ја што сакам да пишам? Што сакам, тоа ќе се пишам на интернет, нели? Кој ќе постои законски регулативи, кој ќе постојат сите таквите негативните коментари, ти кој што не си меродавен тоа да го коментираш. Врз основа на што ти тоа го коментираш? Тоа си го барала, што си барала? Да тепа, да ја силува, да ги објавува сликите по интернет. Не. Како што јас имам лично пространство, нели? Во секојдневното живење така имам и на интернет. И многу често се осудуваат девојките. Имавме случаи објавени експлицитни слики, нели, од млади девојчиња и многу често беа осудувани девојките, а не партнерот кој ја има споделено или објавено. Каде е тука правдата? Не, правда ние тука не можеме да бараме правда. Каде може да се заштити тоа девојче? Да, нејзино право е таа се слика, нели? Нејзино право е. Но зошто да се злоупотребува таа слика и каде може една таква девојка да бара правда? Да, јас мислам, ова са не знам колку и како ќе биде сватено, нели, во пошироката јавност, но еве ќе се земам за право затоа што сум во образование. Сметам дека секаков вид на насилство треба да едукацијата на децата треба да влезе во училиштата и да не биде летаргично. Сега го има, така, да, може од година па нешто да се јави нешто, не туку да биде континуирано, како што медиумската писменост, еве, биде својти веќе медиум, така, како што децата веќе во училиште програм по македонски јазик им влезе, да знаат што е медиумска писменост, да се писмени, да знаат дали е лажна вест, дали е вирус, да влезат, да отворат, да прочитаат, да видат, да ја проверат веста дали е точна. Да, се направи поагресивна кампања со тоа. Да се влезе и со на еден, видите сега, не превоспитување, туку едноставно за некакви, не знам, правила кои што ги налага општеството, некакви нормативи кои што ги налагаат законски нормативи, нели? Ако секојдневно се зборува дека не е во ред, нели, да се подчинуваш на партнерот и треба да се почитуваат правила, не знаат. Децата кога зборувавме, нели, викам, вие знаете ли, викам, дека ако те натапа, викам, дечкото, дека може да одговара кривично. Не, стварно ли? Значи не знам децата. Па не се информирани доволно. Ама не се виновни децата, види, Стојне, јас имам случај, убаво спомнавме, имаме млади дома, млади деца и многу често знаат да кажат, другарка ми се расправаше со дечкото, тој ја удри шамар.
И па ништо, мама можеби и таа била крива дека така реагира. Тоа ќе се промени ако ние имаме едукација во самото училиште, затоа што ние како родители... Оти нема само семено наследство во Македонија? Да. Има семено наследство и во другите држави, се свесни дека не е тоа правилно, нели? Да. И се пријавува, и шелтерите не ги измислевме ние. Нели? Шелтер центар постои низ другите држави, каде што жената точно по истиот систем е 3+3+6, живее една година во шелтерот, ама излегува од шелтерот, некој кај нас спасание ќе се чудиме дали Мери има фирма, ај Мери една женичка имам да вработиме, нели? Си имаат цели програми. Ние да не се лажеме дека агенција за вработување. Не. Значи дека ќе вработи, нема да ја вработи. Значи ние може да чекаме, да се влечеме, агенцијата да ја запосли и така натаму, да не се лажам, праксата тоа го зборува. Не зборувам против никој, нели? Ние ќе се јавиме, ало Мери, имаме една жена, има ли шанси тука микрофонот да ти го мести? Тоа секој е чест на тебе, на твоите познанства, нели, кои ги имате, мала средина зошто да е тоа така? Но зошто тоа треба системски да се биде решено. Еве сега Сдружение на граѓани обучени, да кажеме, од Битола. Отвараат шелтер центар, оние немаат Мери. Они се силат по регулатива, нели, по законска. Никој од не е така. И агенцијата за вработување на вистина, ако нуди програми за вработување, за преквалификација, доквалификација. Знаеш ли како изгледа на хартија? Безпрекорно, но имплементација... Читаш и викаш, ова кај нас ли е, нели? 3 пати го превртуваш листот, печатот и подписот, да видиш дали е кај нас ова. Но за жал е така, не се спроведува и мислам дека тоа е и клучниот момент зашто не сакаат да пријават жртвите. Не се сигурни во системот. Не се сигурни, точно. Не се сигурни во системот. Не дека она и треба таа едукација. Ќе бидат етикетирани. Факт е дека ќе биде етикетирана жртвата. Да, но тоа зборува за нас како општество, нели? Па малце и ние треба да го подигнеме свеста за тоа дека ако некоја жена се пријави дека е жртва на наследство, не треба ние да ја осудуваме неа, туку да и се помогне колку што. Значи, многу случаи, јас сигурно сум дека и ти ќе се согласиш, дека сите ние имаме по еден кој што бе знаеме, кој што бил сведок на семено наследство. Или трпи во моментот семено наследство. Дека бил сведок, што е најлошо. Да бидеш сведок, ама да бидеш нем сведок. Нели, комшиите се тепаат таму, слушаат некакви гласови, се слушаат и крици, извици и така натаму, и дека не е обично смеа или седенка некаква. Туку е дека нешто сомнително, така. Пријавивте ли? Што има јас таму да се мешам? Да се мешам во фамилијарни. Не, утре јас бидам крив. Ама како ќе беш крив? Нели, а жената е однела во болница. Викам, утре не пријавивте. Не, таму не се мешам јас. Па ти си поголем, си направил поголем злочин отколку да пријавиш. За разлика од некои кои што, нели, секој им чест, кои што и пријавувале и на 100.000 места се говори, значи сме имали и вечерни повици, се јавила во полиција, комшиката се јавила во центар за социјална работа, се јавува и кај нас, пријавив што да правам, кај да носам жената, нели? За едноставно да ја тргне, оти не е само жената. Ние секогаш ги забораваме децата. И децата се тука, децата слушаат, гледаат, нели? И ти имат последици понатаму во животот. Стојне, морам да те прашам нешто, ме интересира. Од тие жртви кои ги згрижувате, се има случајно да се врати повторно кај партнерот кој ја малтретира? Од нашите случаи, скоро правихме статистика, 86 жени во Струмица се имаат згрижено во овие 5 години вкупно, еве 6-та ја тераме, само во нашиот центар. 86. Тоа е фрапантна бројка. Така. Не знам, 3 пати ги пребројував, нели, жените, децата, и не може да верувам колку ние уствари луѓе поминале тука од нашиот шелтер. Една огромна бројка за која што се надевам дека во иднина бројката, не знам, можеби ќе намалува некако, нешто се надевам дека и ние нешто ќе направиме. Ќе се, не знам, ќе едуцираме, ќе ангажираме луѓе за да бидат на терен и така натаму. Имате, може да се пофалите, ајде да кажем, со успешна приказна жени после тоа сакав да одговорам дека од 86 жени, па нека се вратиле 3. Ама знаете како? Имавме ние едни обуки кои што ги следевме во Скопје, едни прекрасни предавачи, вика,
вие треба да бидете среќни дека кога жртвата ќе се врати кај насилникот дома, и ние сме среќни затоа што многу мал процентот на жени кои што не се вратиле кај насилниците, тоа се сплет на околности, приказни, страшни, се вратиле, вика вака, вие треба да бидете среќни, затоа што таа била кај вас 3 месеци или 4 месеци, да кажеме, и се вратила кај насилникот, ама таа нема да биде истата жртва. Дека следниот пат, кој ќе ја дигне раката, нема покорно да ја наведне главата да ја удри. Таа веќе друга личност. Веќе нема да е скрос нова личност, нели? Ама пак некаде ќе звони нели, гласот на Стојна, не знам која друга колешка која што разговарала со неа, поминал еден процес, некаде пак ќе знае како да се одбрани и докаде ќе дозволи насилникот да биде над неа, нели? Тој пак ќе биде над неа, ама нема да биде толку како до моментот на излегувањето. Успешни приказни многу. Јас сум многу среќна. Од тој еден шелтер многу често кажувам дека шелтерот не е така црн, нели? Знаеш и сама, сум ти покажувала и слики и видеа, шелтерот на вистина кога го направивме, кога го отворивме, топло место. Не сакавме да изгледа буквално нешто како тука, кревети, па маси, нешто, тука да биде баш како дома. Ние нема да го замениме нивниот дом, но да биде како дома. Кога ќе влезеш, да ти биде пријатно, нели, да не се чувствуваш нелагодно, па да се чудиш на кое столче да седнеш. Имавме и многу и маторски, и полуматорски. Вие живеете со нив. Па имавме и бебе, ни се роди бебе. Па си ги крстивме од таму и деца, па кума си стана. Ти си кума? Да, на 3 деца сум кума. Секој е чест. Не, тоа е дел, некако, дел и од твојот живот стануваат тие луѓе. Јас верувам дека ти се сеќаваш на сите 80 и колку ги спомнеш жртви. И ти оставиле белеки на тебе. И верувајте дека 86 приказни се тоа. Нема жртва која што се повторува со приказата. Ја тепал. Не. Нели, ние кога викам физично, тепање, нели? Сите се тепани, нели? Не. Секоја жртва си ја носи незината приказна. Секоја носи не знам, да. Секоја книга е сама, асоцираш, нели, кој бил книга сама за себе. Со безброј страдања, со безброј непроспиени ноќи, со безброј стравови, трауми, плачења, болници, инфузии. И вие го доживувате се тоа заедно со нив? Нема како. И јас пак ќе кажам навистина секоја чест за таква една хумана работа која правите и менувате човечки животи. Фактот дека менувате човечки животи, еве ние како медиум, како биде свој, секогаш ќе бидеме поддршка за вас во секој момент кој што треба, за да зборуваме вака јавно, отворено и да дадеме и наш придонес за тоа да се намалат тие жртви на семејно насилство, нели? Ако ништо друго, тука во нашиот район, каде ние можеме да помогнеме. Да. Стојне многу си активна во тој дел, да. Овде ми се наметнува е уште едно прашање, мислам дека е поврзано пак со женската популација, со колку се едуцирани, колку се свесни за самите себе. Овде го спомнавме поимот пред да почне самиот подкаст, менструална сиромаштија. Ме заинтересира тој поим и би сакала да ни појасниш што значи менструална сиромаштија. Дали девојчињата кај нас не се свесни? Менструалната сиромаштија како поим, како менструална сиромаштија, за жал постои кај нас по дефиниција. Јас сум запрепастена од тој податок дека постои такво нешто, менструална сиромаштија. Значи ли дека девојчињата не знаат се уште? Не, девојчињата знаат, сите знаат, тоа е еден природен процес кој што нема како да не го знаеш, нели? Им се случува на сите? Да, сите ние сме свесни што не се случува со телото, но меѓутоа кога викаме менструална сиромаштија, значи дека голем е процентот, за жал, ова се официјални бројки, голем е процентот на девојчиња и на жени, затоа што таму не пишува менструална сиромаштија за девојчиња или за жени, туку е како менструална сиромаштија, дека се уште немаат доволен достап до хигиенски влошки,
до апсолутно целата хигиена која што ја бара менструалната хигиена. И потикнати токму од менструалната сиромаштија, а некако да ја поврземе со едукацијата на семејното насилство кај најмалата популација, па дури нели кај повозрастните, кај девојките, направивме еден проект заедно со тимот кој што работиме во Sky Plus. Испорачавме во сите средни, во сите основни училишта во Струмица и во општина Струмица зборам, со околните со населените места. Испорачавме хигиенски влошки и успеавме на секоја хигиенска влошка, тие се веќе заштитени, нели, пакувани се сите, на секоја хигиенска пакувана влошка, да не се разберам погрешка, не се отварани влошките и така натаму. Залепивме како флаерче едно малечко кружно коцкасто, на кое што пишуваше пријави семејно насилство и телефонски број. И дека не си сама. Таму нема како да ја види, нели? Не знаат, немаат интернет и така, но меѓутоа секогаш може да стигне до телефонски повик. Ете, во момент ми помина низ главата, имавме една жртва на семејно насилство која што беше мажена тука во општина Струмица, во едно од населените места, беше срвинка и успева утрото кај 5:30-6 сабајле да стигне до првиот отворен дуќан. Успеала да начека кога го носат левот рано наутро, да ја побара на продавачката телефон за да може да се јави да го пријави семејното насилство. Од тоа го има видено од вашиот проект? Не. Да се јави на телефонски број. И тоа е еден сплет на околности, нели, и за тоа идејата, нели, на влошките каде што е најинтимна жената, да може да го види телефонскиот број за да пријави семејно насилство. Со девојчињата и со девојките, нели, од средните училишта зборувавме колку е важна менструалната хигиена, нели? Затоа што се соочуваме и со друг проблем, не само со сиромаштијата, нели? И со хигиената, многу девојчиња во истата анализа на една од организациите од Скопје која што е правила за менструалната сиромаштија и менструалната хигиена кај девојчињата, затоа што висок е процентот пак на девојчиња кои што немаат правилна и навремена хигиена. Не се доволно информирани и едуцирани девојките за тоа. Девојки се веќе 14-15 години. Не се информирани, не знам, постои страм, постои уште стигма. Не се зборува за тоа, срамно не само да се тоа, зборува. И сметам дека не знам, глупаво е да правам паралели, не сакам никогаш да правам паралели со високите европски држави развиени, каде што има тоалети за менструалната хигиена, каде што девојката нема да ја биде неудобно да направи, нели, промена на хигиенската влошка. И буквално девојчињата се од сабајле до поручек додека се отидат дома со истата хигиенска влошка. И ова не е нешто за кое што ние треба да викаме ај смени таму што зборува. Не, затоа што навлекуваат други инфекции. Да. Па на крај доаѓаме и до други здравствени проблеми. Немање деца и сите тие. Да, не знам, не можам да зборам, значи не сум компетентна за тоа дали до таму се оди работата, но меѓутоа дека постојат висок процент на инфекции, на здравствени проблеми се зборува, кои ги носи, нели, таа неправилна менструална хигиена. За поздрав е еден ваков проект, јас се надам дека ќе продолжите со вакви активности, вакви проекти, да ги едуцирате девојчињата како за вакви менструална сиромаштија да не постои веќе, нели, да се едуцира од тој дел, но и да се заштитат колку што можат од вакво семејно насилство и насилство од нивните интимни партнери. Не можеш да се заштитиш кога насилникот е секогаш посилниот пол. Некако самата природа, нели, кога не создал Господ, не создал да бидеме природно, нели, позлаби физички, и не можеш секогаш да се одбраниш, нели, колку и да ти си храбра и силна, нели, и да се спротивставуваш, нели, во еден момент некаде природата во тебе зборува дека сепак ти си послабиот пол и секако ќе те надвие посилниот пол. Но да бидеш свесна, нели, да не стигнеш до момент во кој што ќе дозволиш да те удри, затоа што нема те удри на првата недела од бракот, нели? Или првата брачна ноќ, а претходно не си знаела дека
он веќе ја поткренал раката, нели? И не ти кажал кјути, нели, закјути. Тоа се знаци за кои што и викале на неизет некаде и звонело у главата дека може би ќе те удри. Не постои насилник, не се станува преку ноќ. Нели, до денеска бил филм, културен, не постои такво нешто. Тоа, не знам, некои романтични филмови може би, нели? Така. Или па во некакви психогени веќе ситуации. Да, ама тоа се ретки. Не постои такво нешто. Тоа го нема во праксата. Значи, ти или си насилник или не си насилник. Толку. Или си толерантен или не си толерантен. Не постои, не постои сиво тука. Така. Или ќе ја кренеш раката или нема да ја кренеш раката. Не постои ја подкренав раката. Зашо? За да ме заплашиш, нели? Са инстинктивно да ти ја удрам раката ќе трепнеш токото, така? Да, убаво кажа, да бидеме свесни сите ние жените пред себе, цело време зборуваме за жените, дека тие, посебно во нашата држава, поголем процент од жените трпат семејно насилство. Мажи има кои трпат семејно насилство. Психичко насилство. Тоа ли го има стојне жените? За жал, пријавуваат, има каде да пријават мажите. Истата постапка за пријавувањето на семејното насилство и за мажите и жените. Мисли, има на вас случајно маж да дојде да пријави на семејно насилство или... Лично мене не. Не, но статистиката во полициските станици, во центрите за социјални работи велат дека и мажите пријавуваат семејно насилство, но мажите пак не влегуваат во тие правилници за заштита од семејното насилство, да се направат шелтер центри, советувалиштата, да, доаѓаат да се советуваат. И те имат право на заштита и тоа е нешто за кое треба да се разговара. Убаво кажавме не само од почеток. За партнери станува збор. Дали мажот на жената или жената на мажот сепак е насилство и треба државата да обезбеди мерки и начини да ги заштитат тие луѓе. Ние сме овде како медиуми да разговараме, пак ќе кажам, отворено на таа тема и колку може да правиме промени во човечките животи, на подобро. Да, се надеваме, секогаш сме со позитивна мисли. Кажи ми за крај, Стојне, кој би бил твојот совет? Малце тешка тема, нели? Тешка тема, сега не можам да кажам дај ми совет за жртвите на семејно насилство, но за сите партнери во еден брачен однос, во еден партнерски однос, кој би бил твојот совет? Јас единствениот совет кој што во моментов, нели, како позиција можам да си дозволам да кажам е никогаш да не се плашат жртвите да пријават насилство. Затоа што верувајте дека еднаш го прекинавте ли ланецот, нели, на насилство, затоа што пак ќе кажам семејното насилство еве пак физичкото, нели, спомнам, не е само тепањето. Значи, за да дојде да те удри, претходно имало и расправа, така? Претходно имало наметнување на ставови и така натаму, не може да се појави на врата и почнат од теб. Никогаш не е така, да. Секој претходно никогаш нема да биде оставена жената сама. Се до моментот додека не се охрабри да побара било каква поддршка. Секогаш ќе се најде начин. Синоќ имав едно јавување од една повозрасна господја од друго место, не од општина Струмица, со возрастни деца. Со оформени семејства и така натаму, века јас не можам повеќе. Каде да одам? Пак незиниот мајчински инстинкт, века јас сега ќе правам свадба. Ќе биде свекрва или баба, време. На последното дете, но меѓутоа до свадбата или вика јас ќе умрам или он ќе умре. Значи се случува тоа и на 60 години, на 65 години. Во шелтер центарот имавме 84 годишна баба. Сместена и беше жртва на семејно насилство. Ни ја донесува, не знаеш во каква физичка состојба. Во жална. Значи не значи дека само младите... Не, тоа не е правилно. Или не значи дека не може да биде освестена жената на 80 години. Така, овој пример не го спомнувам за бил, значи таа е веќе свесна жена. Таа некаде се јавила веќе. Добро, окей, нема да растураш свадбата. Ќе се јавиш во центар социјална работа, вакви се постапките, ова се радовите, до таму ќе се јавиш, матичниот лекар, ова ќе ти помогне. Значи, ние веќе и го отвараме патот на жената. Така. И таа жена веќе не е сама.
И таа жена ќе се јави денеска, ќе се јави утре. А тука што да направам? Тргнате веќе возот. Така. И секако ќе се најде решение, Ќе нема се да најде биде решение. сама. Да, нека биде тоа апел и од нас, бидете свесни, никогаш нема да бидете оставени сами, секогаш ќе се најде помош и ќе се најде решение, нели, за секој проблем. Стојне, јас ти благодарам Ќе многу благодарам и на тебе. за овој разговор. И со оглед на тоа што бевме колешки во телевизија ви, се едно 17-18 години, Така. кажи ми како е од другата страна? Кога јас сум водител, Мери, А затоа ти што си- јас не те доживувам дека си ти некаде надвор од моите рамки. како се чувствуваше јас да те видам водител овој пат? Не те доживев како водител. Убаво, опуштено се разговаравме. да. Тоа значи дека ќе ми дојдеш пак на гости. Да. Ќе разговараме за некоја повторно тема која нели ги засега граѓаните не само на Струмица, туку и на Македонија, и пак ќе кажам, ќе смени еден човечки живот да се смени, јас ќе бидам благодарна. Така. Да. Благодарам Мери и на тебе. Благодарам и на вас на вниманието. Се гледаме на наредниот подкаст.